Имено се купуваат 49 возила од различен тип, кои што треба да помогнат на градот Скопје и на останатите општини за подобрување на состојбата со хигиената. Се купуваат 17 мултифункционални возила за урбано одржување на хигиена со вкупна вредност од 1,6 милиони евра, две мултифункционални возила за урбано одржување на хигиена со соодветни механизми со вредност од 283.000 евра, девет специјализирани камиони кои што се во вредност од 982.000 евра, 21 машина за чистење на улици во вредност од 1,3 милиони евра или вкупно, како што кажав, за 4,2 милиони евра се купуваат 49 возила со поддршка на Светска банка, што сериозно ќе помогне во подобрување на состојбата со хигиената.